I have to apologize that I'm not able to do that in Macedonian language. Next time, I will. First of all, I have to apologize that I'm not able to do this in Macedonian language. Премтими и париште се до тахапот на Демир Хисар. Се разбира за граѓаните на Демир Хисар, ова ќе значи, после подолго време, конечно отварање на нови перспективи во поголем износ. Предходните инвестиции помогнаа, но мислиме дека со оваа инвестиција и ќе се постигне драматично намалување на невработеноста во општината. Ма пас на пресконференција паралајмруван се до тахапот кату на Велес. Некаде 2007-2008 бројот на невработени во Велес беше 15.500 луѓе. Денеска со овие сите политики е намален за повеќе од 50%, некаде околу 7.500 невработени има Велес, ова ќе значи намалување дополнително за 1000 вработувања најмалку. Пес муај ма херат, ишкој министр Никола Груевски та се пар дуја ав дзишка до тејат гате, де фабрика СТС Текстайлс до тфилој ме пун. Од оно што го знам, собственикот на фабриката, ако зборите за поранешната свивара, каже дека во наредните 2-3 недели ќе го започне производството. И од тогаш не сум во контакт, но верувам дека работите се во некоја подлабока фаса. Поријашка канга инвестими и Джерман ве на Велес. А уште не отвора на начин? Официално, да, во мај ќе биде, така да после... Во мај? Не знам точно кој мај. А, почнат да носат машини? Не може тоа бари ми се да гледам, та не е ништо лошо. Не дозволи газ да... Треди тара тареја. Кјеш инвестими ветам и Джерман вета СТС Текстайл на иш фабрика на Мандавшит кату на Велес. Еде бисо паралемрува ду хер, кјо фабрика енде нук по хапот. Курсе лајми фундит аш се дотен тоа че да хапот на мајта кати видео.